Во градинката Ташко Караџа во Радишани на 16 декември 2018 година заразени се пет деца и еден возрасен. Вака започна епидемијата на морбили. За кратко време, оваа заразно заболување се прошири низ неколку населби во Скопје, по што епидемија се прогласи на ниво на градот. По неколку недели, епидемии беа прогласени во Куманово и во Тетово, по што следеа Гевгелија, Струга и Кичево. Иако бројката на заболени секојдневно се зголемуваше, надлежните дури по 5 месеци прогласија епидемија на ниво на цела територија на државата. Додека малите сипаници се ширеа во цела држава, имаше и други споредни настани кои го привлекуваа вниманието на јавноста и влијаеа на самиот процес на вакцинација. Имено, инспекциска контрола во пунктовите за имунизација во јануари открија повеќе од 600 пакувања МРП вакцини на кои имало декларација со поминат рок на траење. Првично, министерот за здравство Венко Филипче тврдеше дека такви декларации има само на 60-тина пакувања, објаснувајќи дека станува збор за техничка грешка, а не за реално поминат рок на вакцините. Најголем отпор кај родителите има за МРП вакцината, а причината се непотврдените информации дека од неа детето може да добие аутизам. За оваа многу пати досега говореа и епидемиолозите од нашата земја, кои велат да дојде до вакво нешто не е возможно, оти за ваквите претпоставки медицината нема докази. Вакцинирањето против малите сипаници морбили во Македонија почна во 1971 година, а редовна имунизација има од 1972 година. Меѓутоа, до 1987 година децата се заштитувале со една доза вакцина против морбили, кога била воведена ревакцинација. Родените пред 1971 година, кога не се давало вакцина, како и пред 1987 година, кога почнала ревакцинацијата, се прашуваат колку се заштитени од малите сипаници. Во повеќето европски држави има епидемии на морбили, а прогласија и во соседни Албанија и Србија. Денес епидемијата беше прогласена и во Македонија. Од малите сипаници има и починати, а меѓу нив деца и бебиња. За да биде прогласено крај на епидемијата, треба 2 недели да нема пријавено ниту еден ново заболен. Со прогласената епидемија на морбили се проширува возраста за имунизација за бебињата од 6 до 9 месеци и за возрасните до 45 години.